Гласот на младите е важен и треба да се слушне. Основци и средношколци од училиштата во Македонија дадоа свои предлози за тоа како да ја подобрат својата иднина. Токму на оваа тема разговарам со моите следни гости. Добро утро и велам првенствено на дамата. Джевахире Прути-Зајази, координатор на УСЕИД на проектот за меѓуетничка интеграција на младите во образованието, кој што го имплементира Македонскиот центар за граѓанско образование. Добро ви утро и добро ни дојдовте. Добро утро и до сите гледачи на Македонска телевизија. Така. И вашиот колега Дејан Ризински од Младинскиот образовен форум, партнер организација на проектот. Добро утро и до вас. Добро утро и вам, фала на поканата. Джевахире, би почнале првенствено со овој проект. Почнавме полека, но сигурно да го презентираме во Македонската радио телевизија. Впрочем и ние заедно сме партнери со УСЕИД, која ова година како организација прославува 25 години постоење. Па ме интересира нешто накусо да ни дадете како лична карта за проектот, а потоа ќе одиме и со ова зашто сте дојдени денес. Да, точно е дека ние не сме денеска прв пат да го презентираме проектот. Впрочем, и Македонската телевизија веќе долго време не следи, сме присутни чисто да споделиме се тоа што се случува во рамките на проектот на УСЕИД и на процесот кој што го започнавме пред 5-6 години заедно во партнерство со Министерство за образование и наука и сите клучни образовни институции за зајакнување на меѓуетничката кохезија. Зборуваме за процес кој што е многу важен во образовниот систем, поточно во училиштата, во сите основни и средни училишта. Почнавме 2011-2012 и сега продолжуваме, значи повторно да работиме со сите основни и средни училишта, нормално вклучувајќи ги сите наши партнери кои што се битни да го подобриме квалитетот на образованието. Значи, меѓуетничката кохезија знаеме дека е еден процес кој што е важен за од мали нозе на децата да научат да соработуваат заедно и да имаат можност за интеракција. Тој процес го продолжуваме со тоа што веќе почнавме нели и со училиштата да имаме средби, каде што во изминатиот период имавме формирано тимови кои што за училишна интеграција, кои што всушност помагаат на останатите наставници да се во можност да спроведуваат и во наставни, меѓутоа и наставни активности кои што ја зајакнуваат меѓуетничката кохезија. Тоа се прави или во рамките на самото училиште, или во партнерство со другите училишта кои што беа формирани во изминатиот период, а имаме многу добра бројка, преку 400 партнерства кои што низ цела Македонија беа формирани. Понатаму, значи во наредниот период, во рамките на проектот, продолжуваме со работа каде што граѓанското образование сметаме дека е многу важна димензија, исто така во рамките на училиштата, и со тоа значи ќе им дадеме можност на младите да ги култивираат своите граѓански и демократски вредности, со тоа што нема само да бидат активни, меѓутоа и да бидат одговорни граѓани понатаму, и затоа велиме дека младите се лидери на утрешнината. Тоа ни е едно од мотото во рамките на проектот, значи да ги научиме, да ги поттикнеме да спроведуваат активности и иницијативи во рамките на заедницата. Тоа значи дека не само да бидат да се обратат до општината или до училиштето и да барат секогаш дека треба нешто да се промени или да се случува, туку дека и они треба да бидат одговорни и да превземат иницијативи кон подобрување на заедницата, а истовремено и подобрување на нивната училишна заедница. Исто така, во рамките на проектот, значи, ќе бидеме фокусирани и на подобрување на условите. Тоа беше и во изминатиот период, каде што им помагаме на училиштата преку реновирање, да ги подобрат условите, со цел на нашите млади да имаат подобри услови и за спроведување на овие активности, кои што се дел од квалитетен образовен процес. Во периодов, значи, имаме доста активности. Започнавме со проектот и сме во пилот фаза. Во пилот фаза опфативме 9 општини
имаме 40 училишта низ кои пилотираме различни активности. Инаку, значи во периодов во сите пилот општини спроведуваме активности младински разговори и тоа се активности каде што младите од основните и средните училишта ги вклучуваме и им даваме простор нели да зборуваат на теми кои што се од нивен интерес. Така, ние во Македонија велиме дека на младите им останува светот, една добра премиса која што и вие добро сте се ја сватиле. Така што ќе може ли да позборуваме за младинските разговори во рамките на проектот, каде беа водени и во кои општини до сега? Секако, уште еднаш дозволете во името на МОВ да ви се заблагодарам за поканата за учество во оваа емисија. Идејата позади младинските разговори или Youth Talks, како ние ги нарекуваме, е да им се овозможи на младите луѓе платформа каде што ќе можат првенствено да развијат култура на диалог, да развијат можности да развијат вештини кои што ќе им служат за слободно изразување и секако да платформа каде што ќе можат да научат едни од други и да ги разменат своите ставови, идеи и проблеми. При тоа, возможувајќи им сите таквите ставови, таквите идеи да бидат слушнати од страна на институциите, во овој случај од локалните самоуправи. Како што спомна и мојата колешка Джевахира, оваквите младински разговори ќе се спроведуваат во 9 пилот општини. До сега се случија 4, ни предстојат уште 5, ќе има вкупно 9. Случајни се младински разговори во општина Куманово, Струмица, Гостивар и Тетова. Ни предстојат уште неколку младински разговори во општина Долнени, општина Бутел, општина Битола и општина Радовиш и Струга. Така што начекам многу работа во предстојниот период. Идејата позади сето ова е да овозможиме размена на ставови кои што ќе бидат конструктивни и ќе бидат. Јас само ќе морам да ве прекинам, се извинувам, меѓутоа мора да им кажеме на гледачите што го гледаме, да ги прокоментираме сликите. Значи, овие слики се токму од досегашните организирани настани, 4 младински разговори во општините кои што ги набројав претходно. Претежно станува збор за интерактивни работилници кои што се фокусираат и на организирана и структурирана дискусија, за да можеме од самите ученици, основци и средношколци да го извлечеме нивниот максимум, да ги извлечеме нивните висински идеи кои што тлеат во нив, за да можеме потоа да ги пренесеме тие препораки до самата локална самоуправа, како би можеле да ги имаат предвид при решавање на проблемите со кои што младите се соочуваат во тие конкретни општини. Така, каков беше фидбекот на младите, ми е прашањето, како тие реагира на сето ова, колку сакаат да бидат вклучени во целиот овој процес? Значи би сакала, бидејќи веќе Дејан објасни, значи овие младински разговори имаат за цел не само значи да се развие дискусија во рамките и да ги чуеме младите, нели гласот на младите е многу важен за нас, меѓутоа самата поврзаност со општината, значи на сите настани до сега имаме и градоначалници и представници од општината, затоа што тоа ни е целта понатаму во рамките на општините да развиеме различни општински политики и образовни политики во рамките на општините кои што ќе им помагаат понатаму на самите млади тие идеи, тие интереси кои што се важни за нив, за нивниот развој, меѓутоа и за заедницата, да бидат пресликани во некоја стратегија, во некоја политика во самата општина. Ние веќе до сега имаме и некои добри искуства со општините кои веќе имаат и такви политики за меѓуетничка кохезија и соработка. Тоа се општина Струмица, општина Тетово, така да целта ни е во рамките на проектот да продолжиме да ги дисеминираме овие добри практики. Така да учениците одлично мислам има одличен фидбек за тоа што им беше дадена една можност, не може би до сега дека не им била дадена, меѓутоа една можност чисто да споделат и да видат заеднички кои се нивните интереси и размени. Значи не секогаш младите имаат можност да седнат сите заедно и да дискутираат на заеднички теми и интереси. Така, што можеме да кажеме од целокупниот овој проект кој што досега беше спроведен во овие неколку општини? Дали младите сакаат да се надоградуваат, дали критички размислуваат, дали целат кон на професионално достигнување на себе си, се разбира гледање во иднина како лидер што спомнавте?
Да, апсолутно. Значи тоа име во интерес развојот, кариерата, нели од основците се очекува, значи во која насока ќе се движат во средните училишта, во каква стручност ќе имаат. Меѓутоа не е само тоа, туку е целокупниот развој на самата заедница или во општината. Значи во каква насока ќе се движи за тие да имаат подобри услуги од друга страна, меѓутоа како што спомнав и да бидат одговорни заедно со општината тоа да го спроведат. Така, ја споменавте локалната власт дека е вклучена, што е со родителите, моето прашање, дали ги изоставивме овој пат во целиот овој проект, во овие младински разговори или тие беа дел од тој? Не, значи во младинските разговори родителите не се вклучени, меѓутоа родителите се клучна димензија во самиот проект и никако не се изоставени. Значи тие ќе бидат вклучени затоа што образовниот процес е поврзан и со семејството, затоа и се вика воспитно образовен процес, така да тие две димензии се поврзани едно со друго. Значи родителите се една димензија, меѓутоа и училиштето е втората димензија и нормално пошироката заедница. Така да тие се биле и ќе бидат важен дел од целиот процес. Така, дали имаме временска рамка до кога треба да траат овие младински разговори или ќе може да продолжат и по летото, како ви е планот? Значи, првичниот план е дека младинските разговори ќе се одржуваат до јуни, заклучно со учебната година која што завршува на 10 јуни. Но идејата е, бидејќи ова година е пилот година и ги опфаќаме само 9 општини, во идниот период, односно идните години, планираме да ги прошириме младинските разговори, да станат нешто што ќе се случува секојдневно, ќе се случува тековни, ќе се случува на иницијатива на самите училишта и самите локални заедници. И секако ние би стоеле на располагање да ги организираме и фасилитираме истите. Одлично. Пред крај сме од разговорот, јас морам да ве прашам и за следните активности кои што ќе ги имате пролета ние тука, меѓутоа за летова се надевам дека имате веќе испланирано подолгорочно што ќе се прави, иако е крај на годината за некој месец, меѓутоа знам дека имате многу активности и во рамките на МЦГ и во рамките на МУФ би сакал да чуя. Да, значи во рамките на проектот се случуваат истовремено многу активности, за жал немаме секогаш време тука да споделиме се тоа што се случува, меѓутоа би напоменала дека истовремено на училиштата им даваме поддршка за наставни и наставни активности кои што се случуваат во рамките на училиштата и со нивните партнерства. Значи тука зборуваме за различни младински иницијативи и во рамките на училиштето, во рамките на заедницата, спортски активности, еколошки активности. Ова значи ќе се случува до крај на јуни, значи во сите 40 училишта со преку 4-5 активности, што има доста раздвиженост во училиштата, а нормално ќе продолжиме и од септември со други активности. Напоменав дека имаме средби со сите 465 училишта, се случуваат, започнаа во март до мај, значи на средбите учествуваат тимови по тројца од училиштата, каде што дискутираме за улогата на тој тим кој што ќе помага или ќе го фацилитира процесот и во наставните и наставните активности, чисто да им се даде поддршка на наставниците во самите училишта и значи со општините соработка, младинските разговори, така да е доста плодно, да речеме, годината до јуни. Одлично. Што е со вас? Ке се надоврзам на Джевахире во скоп на проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција, МОВ до крајот на оваа година е предвидена да организираме неколку различни панел дискусии, каде што ќе поканиме различни актери, различни носители на одлуки кои што директно може да влијаат во процесот на носење на младински образовни политики. За некој месец ни предстои националната дебатно првенство, ни предстојат неколку различни турнири, така што ќе работиме со полна пара до декември да завршиме секако што треба. Одлично. Джевахири, Дејан, ми беше чест и задоволство да бидете наши гости ово утро. Се надевам дека и на гледачите им стане појасно за оно што го правите барем во рамките и на проектот и во овие неколку изминати наредни месеци. Се гледаме веќе во некоја наредна прилика. Благодарам, не беше и нас чест. Благодарам и од мене.